Борбачки вештини од нашите витрини. Да јас имам, не ги користам само кога треба, себе да се одбранам или да ги себам. Оние кои заслужуваат, да, баш овака ќе ги осакатам, а кога ќе се вратам, доаѓам со Конан, а тој со Маегери и пробај сери, и кралот ќе те уништи со стратегија од далечниот исток. Еден по еден паѓаат педери од мојот црн список. Ремо Вилијамс го тепам со еден прст и сите други знаат дека јас сум сврст. Па приди ако сакаш да те унаказам со карате, кунг фу, нинџицу и со срања. Јас сум Конан, варварот, напаѓаш будала. Фрлам шурикени како да се пенкала. Фаталити, еден, два, три и плус уште. Кога ќе ме видиш, бегаш како да си гуштер. А од древна Кина, не по моја вина, јас имам вештина што те руши како да си од глина. Сега Конан и кралот се на нозе, а тоа значи ти веќе не си хозе. Не ми сметајте кога медитирам, зашто стрела низ главата ќе ви просвирам. Мојот удар има сила на мегатонска бомба. Атомската мравка ќе ја стварам во чорба, а во торба е твојата глава напикана. Јас сум знаеш кој и доаѓам со катана. Свати дека ова е крајното решение. Од твојот приот преку глава сѐ ми е, па затоа како Шаолин јас се доближувам. Лошите ги тепам, а добрите ги чувам. Моите вештини во служба на правдата, о да, во мода сега борба за слобода. Јас сум кралот со вокалот и кунг-фу стил. Ти не си и никогаш не си бил еден од нас со бас. Јас ти седам мат како рибата Ванда, ти ми носиш банда, но и јас не сум сам и не ми можеш ништо. Брз сум како куршум, смртоносен и без пиштол. Силата на умот ја ставам пред сѐ, знај, умот царува, а силата не. Сепак кај што има сила, нема правдина. А јас сум тука тоа да го поправам. Зашто невозможно е да не поразиш. Па го вадам мечот сега јас од корици. 2 секунди, прекол па тишина. Комбинација на повеќе стилови јас имам. Никогаш од грб не напаѓам. Напаѓачите лесно ги препознавам. Па во случај на напад јас се бранам. Имам рими и удари од тука па до Гана. Па сурогат воините од западот ќе ги згужвам и фрлам уште позападно. Сите тие стари баби мрз во бања, јас имам вештини и срања.